Вие сте со SPS на Македонски. Председателот на Соединетите Американски држави Џо Бајден вети мирна транзиција кон идната администрација на Доналд Трамп. Застапниците на Првите нации го повикуваат новиот премиер на Квинсленд Дејвид Крисафули да ја преиспита својата одлука да ја укине истрагата за кажување вистина или truth-telling. Европа од Македонија уште еднаш јасно побара уставот да претрпи измени. Шефот на Американската централна банка вели дека победата на Доналд Трамп на председателските избори во Соединетите Американски држави нема краткорочно влијание врз незините одлуки. Во текот на ноќта, сојузните резерви ги намалија каматните стапки по втор пат оваа година. Ја намалија основната каматна стапка за една четвртина од 4,5 до 4,75%, бидејќи инфлацијата се намалува и вработеноста се забавува. Председателот на сојузните резерви Джером Пауел вели дека Централната банка не предпоставува или шпекулира за идните политички избори на новата влада. In the near term, the election will have no effects on our policy decisions. As you know, many things affect the economy, and anyone who writes down forecasts in their job will tell you that the economy is quite difficult to forecast looking out past the very near term. Here, we don't know what the timing and substance of any policy changes will be. Американскиот председател Џо Бајден му честиташе на Доналд Трамп за неговата победа на председателските избори во САД. Во обраќањето во Белата куќа, господин Бајден ги повика американците да го прифатат резултатот со кој подпредседателката на САД Камала Харис загуби од господин Трамп. Американскиот председател вели дека неговиот тим ќе работи со предстојната администрација на Трамп за да обезбеди мирна и уредна транзиција. We accept the choice the country made. I've said many times. You can't love your country only when you win. You can't love your neighbor only when you agree. Something I hope we can do, no matter who you voted for, is see each other not as adversaries, but as fellow Americans. Bring down the temperature. Светските лидери, вклучувајќи ги и британските и израелските лидери, му честитаа на Доналд Трамп за неговата изборна победа. Британскиот премиер, Сир Кир Стармер, ја нарече победата историска. Mr. Speaker, can I begin by congratulating President-elect Trump on his historic election victory? As the closest of allies, the UK and US will continue to work together to protect our shared values of freedom and democracy. And having had dinner with President-elect Trump just a few weeks ago, I look forward to working with him in the years to come. Сепак, градоначалникот на Лондон, Сади Кан, одби да му честита на републиканецот, велики дека резултатите покажале дека напредокот не е неизбежен. Израелскиот премиер Бенджамин Нетанјаху ја прослави победата на Трамп, велики дека тоа е најголемото враќање во историјата. Францускиот председател Емануел Макрон изрази подготвеност за соработка со администрацијата на Трамп, а пак украинскиот председател Володимир Зеленски му честиташе на Трамп и изрази надеж за континуирана подршка во војната на земјата против Русија. Генералниот секретар на НАТО Марк Руте вели дека лидерството на господин Трамп ќе биде од клучно значење за одржување на силата на безбедносната алијанса. Застапниците на Првите нации го повикуваат новиот премиер на Квинсленд Дејвид Крисафули да ја преиспита својата одлука да ја укине истрагата за кажување вистина или truth-telling и исцелување на нацијата, велејќи дека сите имаат корист од вистината и дека никој нема од што да се плаши. Господин Крисафули, кој минатата година рече дека жителите на Квинсленд треба да го прифатат кажувањето на вистината, минатата недела објави преку медиумите дека ја откажува истрагата, без претходно да му ја соопшти својата одлука на председавачот на истрагата, Джошуа Кример. Во деновите од тогаш, наплив од Први нации, организации за човековите права, образовни и правни организации и многу други луѓе го изразија своето незадоволство и побараа од премиерот да размисли, при што многу мина пара тој да се сретне со нив. Психологот Клинтон Шулц, директор за стратегија за Првите нации во институтот Black Dog, изјави за NITV дека одлуката на премиерот ја чувствуваат како непосреден напад врз домородните луѓе во Квинсленд. The perception that is left with us is that our social and emotional well-being, that our well-being for us now and our children and our children's children into the future are of less relevance and less importance to the now current
government. You know, truth telling is more than just about recounting history. You know, the whole process is about helping us to heal the wounds from the past and to look at how we can build a stronger future based on an accepted truth. Зелените ја повикуваат сојузната влада да го изнесе својот план за намалување на студентскиот долг за 20% за 3 милиони австралици. Премиерот Ентони Албанизи го објави ветувањето во текот на викендот како дел од новите ветувања до гласачите пред следните сојузни избори. Студентите кои акумулираат долгови од 2026 година наваму нема да имаат корист од овој потек. Сенаторката на Зелените за Јужна Австралија Барбара Покок вели дека би сакала да видат владата да го забрза спроведувањето на планот. We have pushed relentlessly in the Greens for reductions in student debt. Why wait? We say to the Albanese government, let's do this now. Let's not defer this until after the election. Students need relief now, and we in the Greens are willing to move straight away to make this possible this year, to give relief to those young students dealing with student debt so they can get on with their lives. Премиерот Ентони Албанизи исто така објави нова заложба за трајно обезбедување на можности за ТЕФ без плаќање за австралиците. Владата на Албанизи ветува дека ќе воведе законодавство за финансирање на 100.000 ТЕФ места без такси годишно од 2027 година. Ова се надополнува на нивната заедничка иницијатива со државите и териториите што започна минатата година. Од јануари 2023 година до јуни 2024 година имало 508 милијади уписи на бесплатните курсеви на ТЕФ, фокусирани на областите на попреченост и грижа за старите лица, технологијата, градежништвото и раното образование за децата. Господин Албанизи вели дека лабористичката влада ќе ги прошири овие бесплатни можности во иднина, за да обезбеди австралиците да продолжат да се прилагодуваат на економијата што се развива. We will legislate to guarantee 100,000 fee-free TAFE places each and every year. More tradies to build our homes, more apprentices getting a start, more carers to look after our loved ones, whether they be young or old. More opportunities for Australians to train and retrain in a changing and dynamic economy. TAFE gives our country and our people all of this. And as long as there is a Labor government, free TAFE is here to stay. На активист против абортусот му беше издадена забрана за во државниот парламент во Јужна Австралија. Гардијан објави дека председателот на горниот дом, Тери Стивенс, како причина за забраната ги наведе за наводите за заканувачко однесување од Джоана Хоу. Господин Стивенс му каже на парламентот дека добил голем број поплаки кои тврделе дека професорката по право од Аделејд ги навредувала и користела застрашувачки тактики во незината кампања за да побара поддршка за нацрт закон што го забранува абортусот во Јужна Австралија. Универзитетскиот академик бурно реагираше на забраната, велејќи за Sky News дека потекот е застрашувачки и антидемократски. All I did is what any member of the public and campaigner should be able to do, which is speak to MPs about how they are going to vote on a particular issue. This is the democratic process, and these people are paid over $215,000 a year to represent South Australians in the parliament. Идната еврокомесарка за проширување на Европската Унија Марта Кос, која пред Европарламентот ја представи својата програма и визија за проширувањето, изјави дека очекува Македонија да направи измени во Уставот, како што ветила и како што рече, ништо повеќе и ништо помалку. Одговарајќи на прашањето на бугарските европратеници кои беа најзаинтересирани за незиниот став кон Македонија, таа се повика на најновиот извештај на Еврокомисијата. We expect that the candidate country, North Macedonia, will change the constitution as promised. Nothing more and nothing less. The rule of law, respect of human rights, right of belonging to minorities, again, Article 2, I will come back to this article apparently today many times, is the basis. So we expect the government of North Macedonia to fulfill this requirement.
И од најновата курсна листа за денеска, еден австралиски долар се менува за 0,61 евро, 0,65 американски долари и 37,04 македонски денари, додека еден американски долар се менува за 56,41 македонски денар, а пак едно евро за 60,63 македонски денари. И од временската прогноза за главните градови утре, во Перт облачно со максимална температура до 25 степени, во Аделејд облачно со температура од 23 степени, Мелбурн облачно температура до 21 степен, во Хобарт облачно со максимална температура до 18 степени, во Камбера сончево 25 степени, Сидне врнежливо 23 степени, во Бризбен повремено облачно со максимална температура до 32 степени, во Дарвин повремено облачно и температура до 35 степени, во Алис Спрингс врнежливо со максимална температура до 36 степени. Стиснете, ми се допаѓа, споделете, коментирајте. Следете ја SPS на Македонски на Facebook.